а се однесува за обезбедување на постојана за наводнување на лозовите насади, со што ќе се обезбеди и поголемо и поквалитетно производство. Јас кажав дека Тиквешкиот регион, односно Повардарскиот регион е прилично изложен на последиците од климатските промени. По земјоделски култури, нормално, во тој регион дека и грозјето покрај сите ризици кои што ги има веќе неговото производство, не само преку климатските промени, туку и разноразни болести и неодговорно однесување на некои институции од државата кон лозарскиот труд, се предлага ова, значи, да обезбедиме вода да се наводнува, со што би се обезбедил дополнителен принос за некои си 25 до 30 проценти, значи, зголемен род на лозовите насади. Ви благодарам. Доколку никој повеќе не бара збор,